Дваесетина лица кои собираат отпаден метал се собраа на влезот од градската депонија кај селото Бели, за да го изразат револтот што се попречувани во своето работење. Рекоа дека, иако макотрпно се трудат да заработат за да се прехранат, некој не им дозволува да копаат низ депонијата во потрага по метални отпадоци. Проблемот не било од скоро, но кулминирал откако им било побарано заработувачката да ја делат со некои лица кои работат на депонијата, а се ангажирани од кочанското комунално претпријатие Водовод. Одиме и по ѓубрињата, и по ѓубрињата не падат, не малтретират. Тоа можеме да го докажеме, можеме да го докажеме. Знам, пола на пола со нас. А багеристот траже да му ги даеме половин парите на него, а он не работи ништо. Имаме едно два-30 вреќи, зашто не сте ми се јавиле? Он, значи, е сакал. Ние пет души работиме, соработиме 2000 динара у петте души. Он сака 50-50 како? На него 1000 динара да одат, а оние 1000 останати, ние пет души по 200 динара пари да делеме. Значи, ние доваѓаме да работиме, он не паде, полиција ни вика, зашо не паде, гледај. Гледај зашо не паде. Е, па јас имам дома три малолетни деца, не сам вработен, 26 години сам. Што треба јас да направам? Собирачите на секундарни суровини, меѓу кои има и малолетни лица, велат дека нив ги интересираат само металните отпадоци. Ги вадат со раце од под земја и потоа ги носат во откупните пунктови во Кочани. На тој начин заработуваат по десетина денари од килограм, па по целодневно буричкање по отпадот на депонијата дома можат да однесат по околу 200 денари. Рекоа дека не знаат кому да се пожалат, затоа што се свесни дека одговорните во Водовод немаат време за проблемите што тие ги имаат на депонијата. Сепак, очекуваат дека некој ќе го слушне нивниот апел и во иднина нема да бидат попречувани во својата работа. Подготвени се одделувањето на металот од другиот отпад да го работат и професионално, доколку некој ги ангажира. Од претпријатието Екопак Хит, кое во соработка со општината реализира проект за собирање пластичен отпад, рекоа дека веќе работат на план за вработување на неколку лица со лош социјален статус. Тие за редовна плата би биле професионално ангажирани во работењето, но целокупната активност се очекува да се реализира идната година.